Македонскиот премиер Зоран Заев е во официјална посета на Бугарија. Во зградата на Министерскиот совет имаше средба со бугарскиот премиер Бојко Борисов. Заев побара поддршка од Бугарија како иден претседавач со Европската Унија за македонските евроинтеграции. На средбата двајцата премиери најавија дека Бугарија и Македонија се на чекор од потпишување на договорот за добрососедство. Според Бојко Борисов и Зоран Заев, сега е време да се затворат сите отворени прашања меѓу двете земји и да се отвори патот на Македонија кон евроатлантските интеграции. Денеска разговаравме и навистина ги доближивме нашите ставови во функција на потпишувањето на договорот за добрососедство и соработка помеѓу нашите две земји. Остана еден мал детал, изедовме обврска на чествувањето заедничко на Илинден, Илинденското востание во Македонија, да го завршиме и потпишувањето на договорот за добрососедство и билатерална соработка помеѓу нашите две земји, каде што на наша покана премиерот Борисов ќе ја посети Македонија и заедно по втор пат ќе се поклониме пред споменик од нашата заедничка историја. Првиот пат секако ќе биде денеска, кога ќе изразиме почит и поклон пред споменикот на цар Самуил овде во Софија. Бугарија е за единствена Македонија членка на Европската Унија и на НАТО, истакна бугарскиот премиер Борисов, додавајќи дека дестабилизацијата на Македонија значи и дестабилизација на нашите граници. И ние сме изправени пред два варианта, дали да продолжиме по Исправени сме пред две варијанти, да продолжиме по начинот на кој работиме 26 години и да ја пропуштиме големата шанса преку Берлинскиот процес и пристапните фондови да работиме добро. Не го сакам зборот Западен Балкан и ќе зборувам со колегите во Брисел. Проширувањето на Балканот не е само север-југ, витална е и инфраструктурната поврзаност Скопје-Софија. Тоа ќе ја отвори Македонија во сите правци. Ќе направиме сѐ што е можно со пријателска Грција, да работиме заедно да ги решиме сите проблеми, бидејќи дестабилизацијата на Македонија значи и дестабилизација на нашите граници. Ние сме за единствена Македонија, ние сме за членство на Македонија во НАТО, а потоа и во Европската Унија. По Брисел, ова е втората дестинација на Заев по формирањето на новата влада. Покрај со Борисов, делегацијата предводена од Заев на средба и со претседателот на Бугарија Румен Радев, а покрај политичкиот дел на агендата се најдоа и повеќе бизнис средби.